Што ќе биде тоа село? Рече ќе биде. Околу 120 семејства од Кучичино и Борилчево, селата со најдолга традиција на одгледување ориз во регионот, сега се пред егзистенцијална катастрофа. Нивите од кои уште од Турска овие две села преживувале сејќи ориз, сега се суви и без капка вода. Вода имаме само два дена, фрлиме семето и толку од водата. До ден денеска капка нема, зафатот горе ја скинат, јазо немат машина, машини има, така лежат, нема кој да и нареде да фанат, а тоа едно време ги фаќаме со две бали слама и со пет колца. А сега машини имаме, полето горе. Тоа ние ден из ден, ден из ден, тоа неме. Ово е чудо. Посебно овај нашиот крај, Кучино што е, Брилчево, катастрофа сме. Поради поплавите, овдешните земјоделци нивите годинава ги работеа три пати, но сега нивната мака ја колваат врапците. Од оваа семе веќе ништо не бива. Ја цволката исушена е више. Ако дојде вода, нешто, ама комај, комај 20 до 30% е моментално. Нека стои уште пет дена, уште пет дена ако постое, не бива ништо во, во ништо не бива. Проблемот им е неколку метри погоре во соседните ниви. Сета вода бега од Чишиново. Чишиново вода натака удавија се. Ја имам другарче, одам помагам му, вода се дават луѓе да бранат се од вода, а ние срамота е да немаме капка вода тука да одиме со. Ова е причина за големи нервози, но и соседски и роднински кавги. Бута ми ја водата, јас сум фанал да го напунам моето ривче. Он ја руше. Јас доаѓам и викам пцувал си, не да пцувам, викам, ќе се степаме за малце ако избега човек или ја избегам. Срам. Срам не е да се скараме, најблиски луѓе. Нивите во Кучичино и Борилчево се на само неколку метри од брегалница, но земјата овде е испукана и сува, зашто некој работата околу спроведувањето на водата не ја завршил како што треба, велат овдешните земјоделци. Само зафат треба кај игралиштето на Чифлик, на Кочанска река да си направат како еден савок, да си направат и доле на брегалница, па може над задружните оризи тамока, да оде водата и на лева страна и на десна страна. Вкупно во овие две села има околу 500 декари суви оризови полиња, но за водостопанство маката на овие земјоделци е непозната. Сите канали се полни со вода. Водата тече континуирано и оди од нива кон нива. Во моментов таа не е стигната само до крајните водокорисници. Е ставот на водостопанство. Каква е состојбата во Кучичино и Борилчево? Ова се каналите по кои земјоделците од Кучичино и Борилчево чекаат да потече вода до нивните ниви и да ги напои оризите, за да можат да се надеваат и тие на некаква реколта оваа година. Меѓутоа, овој канал од неговото формирање, чистење, па се до денес, нема видено ниту една капка вода. А како е од другата страна на патот? Оваа вода беше пуштена, ќе го полето, гледате ли го тоа зелено, на пети. Уштија вода, треба сега, они ќе сопрат, ќе прскат, ние ќе нема вода. Токму и поради ова овдешните жители се категорични. Ќе му седнеме во канцеларијата, ќе седнеме се додека не ни докара вода. Кој е во право, а кој не во случајот и не е толку важно. За овдешните жители е најважно водата да стигне на полињата пред да биде предоцна, зашто во спротивно, сега сити ќе бидат врапците, а на зимо гладни земјоделците.